Прашањето за правата на бугарската заедница во земјава, освен што ги наелектризира и онака напнатите односи со Софија, доведе и до јавна дебата за тоа што треба или може да преземе Северна Македонија. Шефот на дипломатијата изненадувачки ги повика претставниците на бугарските здруженија да побараат во екот на пописот соодветна графа за да можат да се изјаснат како Бугари. Никој не смее да ги загрозува правата на бугарската заедница во земјава и нивната посебност. Напротив, граѓанските организации треба да бидат охрабрени да соработуваат со властите и да бидат внесени во сите механизми за остварување на своите колективни права. Уште еднаш, претставниците на овие здруженија треба да ги контактираат пописните органи и да побараат соодветна графа во рамките на пописот, напиша Бујар Османи на Фејсбук. Првиот човек на Заводот за статистика, институцијата што го спроведува пописот, денеска дипломатски му кажа на првиот дипломат дека греши. Нема потреба да бараат, има таква графа. Има за се што ќе се изјасни. Објаснувањето е дека во пописот нема посебни графи за етничката припадност, туку една отворена и секој може да се произнесе како сака, а тој податок попишувачите ќе го внесат во образецот. Дека и досега немало проблем за некој што се чувствува како Бугарин во земјава така и да се попише, зборуваат и податоците од сите изминати пописи. На сите од нив одреден број граѓани биле попишани како Бугари. На последниот попис во 2002-та, 1487 лица се изјаснили и биле заведени како Бугари. Затоа денешната порака на Османи, дел од домашните медиуми ја оценија како сериозен гаф на шефот на дипломатијата, кој доаѓа токму во чувствителен период за македонско-бугарските односи. Паралелно со домашната дебата, не стивнуваат реакциите на високи владини претставници за потегот на бугарскиот претседател Радев, од што и стартуваше острата реторика на релација Скопје-Софија. Не сум чула за било каков пример или епизода во историјата кога разузнавачите работеле позитивно и корисно за развивање на човековите права. И мислам дека станува збор за грешка во чекори. Република Северна Македонија е држава која многу вложи во рамноправност на граѓаните и во отвореност на општеството да ги прифати сите разлики. Пред неколку дена Радев ги свика на состанок шефовите на бугарските безбедносни служби за да се преземат навремени мерки за соодветна заштита на правата на бугарските граѓани во земјава, кога тие се нападнати поради нивното изјаснување како Бугари, чекор што го осуди шефот на државата Пендаровски и премиерот Заев. За Гласот на Америка, од Скопје, Владимир Мирчевски.